Точно самитот веќе трета година е присутен во Македонија и представуваше светла точка за концентрација на едно место на луѓе кои што се ја делат својата визија за оваа нова технологија. Самитот, овогодинешниот самит изобилуваше со доста интересни говорници. Убавината е што имаше и македонски говорници кои што се успешни надвор, се успешни во Македонија, така што сметам дека тоа треба да биде поттик на учесниците, на слушателите, дека можат да размислуваат во насока на развој на нови решенија или да се приклучат во одредени компании кои што размислуваат или развиваат решенија за базирање на вештачката интелигенција. Тука факултетот активно работи изминатите 15 години на многу нишки на проекти. Некои се насочени кон академија, некои се насочени кон индустријата, некои се насочени кон науката, со допирни точки од многу сфери. Пред се проектот кој што беше презентиран беше EuroCC4C, кој што е тековно активен проект и има намена да се помогнат малите и средните претпријатија за искористување, тоест за вклучување во нивните процеси, во нивните производи, пресметување со високи перформанси. Digitmac и Везилка пред се насочени да го прошират ова плејада на услуги и на можности кои што ги подпомага факултетот, пред се насочени кон компаниите. Едниот е повеќе насочен кон општа дигитализација на компаниите или проценка на нивната подготвеност, да правење стратешки планови како во која насока да се насочат. Потоа тука е EuroCC4C или понатаму EuroCC3 кој што е насочен кон искористување на обработката на големи податоци или на пресметување на симулации со каде што се побаруваат големи перформанси. Везилка е еден проект од серија на проекти кои што ги поддржа EuroHPC. Ке се вложат многу напори кон зголемување на свесноста, тренинзи, ке се прави поддршка како да пристапат до системите, како да ги постават своите податоци во соодветно да може да бидат искористени од вештачката интелигенција, да се развијат модели за базирана вештачка интелигенција, специфични за одредени области од секторите кои што беа кажани и пошироко секако. Идејата на проектот е токму тоа, да се даде уште поголем поттик и поддршка на компаниите кои што се малце подалечени од областа, за да им се дадат насоки, да им се даде пример како дека тоа навистина има голема придобивка во нивната работа. Од друга страна, компаниите кои што се спремни да имаат пристап до пазар, имаат сака да ги развијат своите услуги, своите понуди. Целта на Европа е токму тоа, да се поттикне развојот на оваа соработка, која што за жал Македонија е многу мала и во минатото. Сметам дека со нивоа на проекти ќе се поттикне оваа соработка и ќе се овозможи навистина брз развој на компаниите и на целиот екосистем со цел да изградиме поуспешни компании, поуспешни производи национално, регионално, па и на глобално ниво. Свесни сме дека вештачката интелигенција има предизвици пред себе во насока на доверливоста и меѓутоа тука и на самитот дека многу одговорниците токму го допреа тој аспект. Се работи многу, има предизвик, таму лежи пред се следните истражувања, след иднината на развојот на новите модели, на новите агенти, на новите системи базирани на вештачка интелигенција. Проектот има еден цел работен пакет кој што токму е насочен во таа насока и сметаме дека
ќе дадеме максимум. Секако тоа е отворено прашање кое што се уште нема универзално решение, туку се работи во одредени области од вештачката интелигенција кои што се доста широки, што е доста широка област, да има успех, некаде е подобар, некаде е помал.